Јас сум Несрин Таир. Сведоци сме на говор на омраза во Републиката во широки размери. Најпрво, сакам секој од нас да погледне длабоко во себе и да најдеме начин како да им ставиме крај на предрасудите. Како да престанеме да судиме за туѓите животи за кои што многу малку знаеме или воопшто ништо не знаеме. Да престанеме со предрасудите и да ја прифатиме различноста, затоа што различноста е неопходна за едно здраво општество. Мора да разграничиме дека говор на омраза не е слобода на говор. Затоа мислам дека државата треба да почне да санкционира за говор на омраза, бидејќи говор на омраза најчесто преминува во насилство. Ги молам надлежните институции во нашата република да изнајде начин преку образовниот систем да го едуцира секој поединец во Република Македонија за идентификација на говор на омраза. Оти мислам дека со идентификација на говорот на омраза ќе се намалат дополнителните повреди на лицата, конкретно со физичка или ментална попреченост. Јас сум Никола Димитров. Говорот на омраза е грдата страна на човештвото. Од другата страна е љубовта, толеранцијата и разбирањето. Омразата е слабост и укажува на комплекс на инфериорност, на исклучивост. Ние во Македонија имаме искуство со омразата. Нашите предци во контекст на Балканските војни ги нарекувале животни за полесно да ги убиваат, за да си ја смират совеста. Говорот на омраза не завршува на зборови. Прво е мислата, па е зборот, па е делото. Говорот на омраза провоцира насилство. Јас си ја сакам Македонија на убавата страна, Македонија на љубовта, на разбирањето и на толеранцијата. Не за говорот на омраза. Hate is weakness.